Готово, заврши. Фала. Здраво, еве, вие сте гостин од Србија, учествувавте на овој настан. Да. Како е чувството, како ви се допадна организацијата? Izuzetno, evo, još sam ganuta i evo ovom zajedničkom slikom na kraju divno. U ovom prostoru, u Delčevu, u koje prvi put dolazim ispred crkve Svete Bogorodice, koja nas je ovako sačekala, neobično prijatno iskustvo. Колку време пишувате поезија? Mnogo godina, ali sa dragim prijateljima iz zajedničkih šaputanja, mojih Makedonaca i pesnika i komšija, sarađujem skoro 2 godine. Na opšte zadovoljstvo, moje je veliko. Која тема највеќе обработувате? Pišemo, naravno, o svemu, šaputanja su da se šapuće o tome što vam dođe do srca. Danas smo, evo, malo pred velikim Bogom i Bogorodicom, nastavljamo o ljubavi druge vrste, pišemo mi o svemu. Честитки за организацијата, значи, еве, разговараме и со едни од главните организатори. Како си поминувате, еве, доаѓате често, рековте, во една претходна прилика во Делчево, ова беше сигурно едно пријатно чувство. Ова беше повеќе од пријатно чувство, поготово што ние денеска, сметам дека денеска покренуваме една манифестација која што би сакале, планираме да помине во нешто поголемо, во нешто поубаво, во нешто поискрено. И јас сеедно што не сум делчевчанка, Делчево го сакам, како што гледате, нели, често сум ви гостин и со цело срце учествувам во сето ова. Значи, не само во убавиот дел, туку и во работењето, во организација. Многу ви благодарам. Благодарам. И црквата, еве, се вклучи во организирањето на вакви настани. Кажете ни нешто, дали планирате и до година да продолжи оваа организација? Христос воскресна. Ние сме благодарни на оваа група балканска на поети, на хумор и на сатира, што еве нас црквата не препознаа и не избраа дека и ние можеме да бидеме дел, па дури да бидеме и на некој начин дури и домаќини на едно вакво нешто. Поетите направија чест и задоволство на нас пред се. Они покажаа дека они имаат чест и задоволство, но ние имавме чест и задоволство со тоа што се претставија и од Република Бугарија, и од Република Србија, и овде од кај нас, од Република Македонија, од повеќе градови, со нивни и со туѓи песни и поеми. Овој ден денешен се прекрасно вклопи во нашата прослава на Свети Кирил и Методиј, кој што имаме овде во градот, како патрон и заштитник на нашиот град Делчево, нашата соборна црква која е во изградба, која сега моментално и останува кровната конструкција, е посветена на Свети Кирил и Методиј и они како учители и просветители се словенски, и нашите гости овде кои што го пишуваат исто така зборот, испадна еден прекрасен настан. Се надевам дека Миле со неговите другари, пријатели од Здружението, како што се договоривме, овој настан ќе прераснува, ќе станува се поголем и дека нема да го прекинуваме. Навистина воскресна, нека за многу години.